ました。Мерија Киевска. Една недела по усвојувањето на злато за бодибилдинг на светското првенство во Шпанија, со нови сили продолжува да вежба. 24-годишната бодибилдерка ги урива сите стереотипи за спортот, каде силните мускули се одлика на мажите. Со 32 златни медали освоени за 4 години, а трета година поред е светски првак на светскиот шампионат на бодибилдинг и фитнес за жени, јуниори и сениори во категоријата до 163 сантиметри висина. Овој спорт, мислам, створен за мен и јас за него. Посебно за мојата категорија ги имам тие гени, страшна генетика, буквално што се бара во категоријата. Мојата категорија потекнува од Бразил, бразилска категорија, се бараат долниот дел од телото да бидат поголеми од горниот дел, но сепак треба да бидеме целосни и се да имаме на нас. Мери раскажува, бодибилдингот е успех што бара станување во 4 часот со тренинг. Правилна исхрана, нема забави до доцна во ноќта, но таа е задоволна од тој живот. Таа вели дека во салата ги има погледите кон нејзините мускули, а често голем дел од посилниот пол и со амбиција да кренат посилни тегови од неа. Таа креве и над 160 килограми товар на нозе. Сите ме гледаат чудно, посебно кога сум у последни припреми, бидејќи тогаш сме и црпени целите сме и онака во посебна форма, се оцртано на нас и малку сме привлечливи, чудно изгледаме. Секој сака го интересира, сака да дознае што, како правиме, како такво тело. А од друга страна, па тогаш па и немаме толку сила за тренинзи, јаке да правиме, и не се во килажата едноставно. Треба мозокот да биде вклучен на тоа што го правиме. Мери вели дека движењата и силата ја покажуваат токму нејзината женственост и сила. Голем успех и поддршка е нејзиниот тренер Бобан Ѓоровски. Женственоста е на прво место, но и се можеме да постигнеме. Ние жените сме борец од една страна. Мојата категорија е женствена. А да, има и некои категории жени што веќе се преминати, да не ги навредам, но личат повеќе на маж, бидејќи имат преголем волумен на мускули, гласот им се менува и сосем... Но тоа е тешка категорија, бодибилдинг, што реално кај нив е тоа нормално. Таа продолжува да тренира и како што вели, низината најголема среќа, се освоените медали и звукот на македонската химна, на крајот на секој надпревар.